Изминатите 4 години, откако СДСМ и коалицијата се начело на локалната власт, не само што ја исправивме Битола на нозе и ослободивме од долговите обврските, што зад себе ги остави ДПМН со недовојкинското работење, туку успеавме и да реконструираме и изградиме улици, градинки, училишта, спортски терени и објекти. Формиравме и три нови јавни предпријатија со цел подобро управување со услугите и со цел парите на граѓаните да останат во градскиот буџет, кај граѓаните наместо додат во приватни џепови. Во новиот мандат продолжуваме чекор понапред и во изборната програма предвидуваме формирање на јавно предпријатие за стопанисување со недвижниот имот на Општина Битола. Општината располага меѓу другото и с урбани заедници, местни заедници, деловни објекти, 9 фудбалски игралишта со спортската сала Боро Чурлевски. Со формирањето на јавното предпријатие ќе се овозможи домакинско стопанисување со сите овие објекти, нивно одржување и развој. Рокот за формирање на ова ново јавно предпријатие е 2 години, а дел од потребните ресурси за работа за негово функционирање предвидено е да се користат од веќе постојачки јавни предпријатија во градот. Дополнително, со цел спречување на оштетувања и уништувања на јавното добро, како што се објекти, фасади, зелени површини, канделабри, клупини из градот, ќе бидат поставени безбедносни камери. Камерите ќе бидат поставени согласно прописите на Министерството за внатрешни работи и ќе се наоѓаат на критични места каде се оштетува имотот на граѓаните на Битола. Предвиденото време за реализација на проектот е 4 години, а проектниот износ е 100.000 евра. Во реконструкцијата на офицерски, на училиштата и градинките низ Битола, на спортската сала Боро Чурлевски, во изградбата на градскиот стадион, парковите и детските катчиња низ градот, вложени се милиони денари ваши пари, почитувани битолчани. Мораме да го заштитиме направеното и да спречиме уништување во иднина. Идниот градоначалник на Битола, Христо Кондовски, и советничката листа, предводена од СДСМ, ќе го продолжат континуитетот на одговорно и домакинско работење во локалната самоуправа и Битола ќе биде уште поубава, помодерна и европска.